Кандидатот за пратеник Иван Иванов повика граѓаните на председателските избори да го дадат гласот за Ѓорѓе Иванов. Да покажеме дека со Македонија никој не смее да тргува, рече тој. Да им покажеме дека граѓаните на Македонија знаат да препознаат и дека знаат да изберат вистински председател. Заедно сите да ѝ помогнеме на Македонија да зачекори по патот кон трајна стабилност, просперитет и зачувување на својот идентитет. Покажавме дека кога се работи тимски, се постигнуваат резултати и доаѓаат признанија. Граѓаните за овие години добро можат да направат разлика која почитува и која сака државата, а кој мисли само на себе. И затоа мотото на кампањата е дека државата ни е пред се. Иванов е човек кој знае како треба, човек кој е чесен, искрен и способен. Тој е кандидатот за председател на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН, но Иванов е и човекот која доби најсилната граѓанска подршка за својата кандидатура, како во целата држава, така и овде во Кочани, рече Иван Иванов, коментирајќи го против кандидатот Пендаровски. Стефчо, човек кој го верификуваше Бранко Црвенковски за председател. Човек кој го промени своето име, човек кој во кампањата зборуваше за се, освен за единство, човек кој застана сам на бината за да докаже дека никој не му треба и спремен е да се скара со секого и со сите, освен со самиот себе. На Македонија не и треба таков човек. На Македонија не и треба председател кавгаџија, спремен на се, освен на соработка и напредок. Да им покажеме дека не ни требаат лица кои зборуваат за рушење, а не за градење. Дека нема да прифатиме кандидат кој водеше својата кампања во месец април, како секој ден да е 1 април. На 13 април да излеземе и да го дадеме својот глас за председателот Иванов. Заокружете го бројот 1, затоа што државата ни е пред се.